Од денес стартуваше проектот Ало докторе. Во првите 3 часа, од 8 до 11.30 часот, биле регистрирани 100 јавувања на граѓани на линијата 15123, кој го болело глава, кој имал стомачни проблеми. Сите барле телефонски совет од специјалистот кој денес е на смена во повикувачкиот центар. Колку некој и погрешка се јави или се јавил на бројот 15123 за да добие совет од доктор специјалист за некои симптоми, а докторот специјалист оцени дека станува збор за ургентна состојба, докторот специјалист на кој што го води разговорот ќе го пренасочи повикот на итна медицинска помош и може да упати дури возило од итната медицинска помош на соодветната адреса. Надлежните очекуваат на овој начин сите граѓани кои имаат здравствен проблем да добијат одговор преку Ало докторе, но и да биде растеретена работата на службата за брза помош, каде според досегашните проценки, дури 20% од повиците не биле за нив.